може би поспоро одат некој работи, но ќе дојдат. Правдата е спора, но доаѓа. Е, сега тие од таму, за да го заштитат криминалот, трговските центри, имотите, парите, милионите и така натаму, единствена алатка што им стои на располагање е ова. Тоа е борба против оние кои што 20 и кусур години, токму се тие виновни што се случи екзодус на албанците од многу општини во Македонија. 20 и кусур години го пљачка и ограбува и понижува и албанецот, и македонецот, и србинот, и турчинот, и влавот, и бошњакот, и сите граѓани во Македонија. И од Тетово, и од Струмица, и од Гостивар и Кичево, и од Штипи, од Кочани, од Скопје, од секад. 22 години. Кој е резултатот? 150.000 албанци помогу.